Dragi učenici, dobar den i dobrodošli u video lekcije Tvoje učilnice. Na početku da vi se predstavam. Ja sam Aleksandra Gulevska, nastavnik podelenska nastava v Opštinskot osnovno učilište Živko Brajkovski od Skopje. Ovoj video zapis je namenet za učenicite od petote linije po predmetot matematika. Денес ќе учиме за броење на напред и на назад во константни чекори продолжувајќи под нулата. За работа ни се потребни учебникот по математика за пето одделение, збирката задачи за пето одделение, тетрадката по квадратчиња, прибор за пишување, карти со броеви од 1 до 6. Можете да го паузирате видеото, да го подготвите материјалот што ви е потребен за работа. Ако сме подготвени, може да започнеме заедно. Цели кои што треба да се реализираат во овој част се: ученикот да број на напред и на назад по константни чекори продолжувајќи под нулата, да го образложи начинот на решавање и размислување, да постави хипотеза и да ја провери истата. Тоа што се очекува е број на напред и на назад во константни чекори под нулата, усно го образложува начинот на решавање и размислување, поставува хипотези, односно предпоставки и истите ги проверува. На почетокот да се подсетиме за бројни низи. Што е бројна низа? Бројна низа е подредена група броеви што следат одредено правило. Например, ако правилото е почни од 0 и бројна напред по 10, тогаш бројната низа е 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60 и така натаму. Ако правилото гласи почни од 48 и бројна назад по 3, тогаш бројната низа е 48, 45, 42, 39, 36, 33 и така натаму. Ајде да броиме. За оваа цел ќе се поделиме во групи. Како би се поделила најноставно, јас одбрав картички со цифрите од 1 до 6. Ке ги измешам и ке се извлечам една картичка без да гледам во нив. Ја извлеков картата со реден број 6, што значи јас припаѓам во групата 6. Ке ги решавам задачите кои што се зададени во таа група. Секој од вас треба да си одбере група во која што ке припаѓа и ке ги решава задачите кои што се зададени во таа група. Да видиме што се бара во секоја група. Првата група треба да почне од 2 и да бројна напред по 2. Втората група почнува од 3 и бројна напред по 3. Третата група почнува од 4 и бројна напред по 4. Четвртата група почни од 5 и бројна напред по 5. Петата почни од 10 и бројна напред по 10. Шестата група, таа е групата која што излеков јас, моја задача би било да почнам од 100 и да бројам на напред по 100. Треба да го паузираме видеото, да решиме задачата која што ни припаѓа на нас, а потоа ќе го продолжиме видеото и ќе ги провериме нашите одговори дали се точни. Доколку има некаква грешка, ќе направиме корекција на истата. Решение. Во првата група, доколку го следиме правилото почни од 2 и број на напред по 2, точната бројна низа ќе гласи 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 и така натаму. Во втората група, учениците кои што започнаа со 3 и бројат на напред по 3, нивната бројна низа треба да гласи 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 и така натаму. Учениците кои што решаваа задачата од трета група, почнуваат од 4 и бројат на напред по 4, нивната бројна низа треба да гласи 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28 и така натаму. Забележувате дека тоа всушност е додавање на бројот 4 на секој број кој што е запишен. Пример, на бројот 4 кој ќе го додадеме плюс 4, го добиваме бројот 8. На бројот 8 кој ќе го додадеме бројот 4, го добиваме бројот 12. На бројот 12 кој ќе го додадеме бројот 4, го добиваме бројот 16. На бројот 16 кој ќе го додадеме бројот 4, го добиваме бројот 20. И така натака. Во четвртата група треба да почнат од 5 и бројат на напред по 5, што значи нивната бројна низа треба да гласи 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35 и така натака.
Петата група почнуваат од 10 и бројат на напред по 10, па таа гласи 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 и така натаму. Шестата група, мојата група, повторно напоменувам, таа е 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 и така натаму. Забележуваме дека јас сум го додала бројот 100 на секоја цифра напишена. Значи, 100, кој ќе го додадам на 100, бројот 100, го добивам бројот 200. На 200, кој ќе го додадам бројот 100, го добивам бројот 300. На бројот 300, кој ќе го додадам повторно бројот 100, го добивам бројот 400 и така натака, се додека не ја ришам низата до онолку кога што има празни места. Сега треба да броиме на назад. Повторно ќе се задржам истата група која што сум ја извлекла од картичките. Повторно ќе бидам шеста група, вие ја задржувате исто вашата група. Првата група треба да го следи правилото, почни од 0 и број на назад по 2. Втората, почни од 9 и број на назад по 3. Третата, почни од 8 и број на назад по 4. Четвртата група, правилото е, почни од 68 и број на назад по 5. Петата група почни од 730 и број на назад по 10 и шестата група почни од 1240 и број на назад по 100. Го паузирате видеото, ги решавате задачите од вашата група, а потоа ќе го продолжите видеото, бидејќи решенијата следат во наредните слайдови. Во првата група, што треба да почне од бројот 0 и да бројат на назад по 2, започнуваат со нулата. Но, од нулата, која ќе идеме на назад, значи, треба да минусираме, односно 0 минус 2. Под нулата се наоѓаат негативните броеви. Негативните броеви ги запишуваме со тоа што до пред цифрата го ставаме знакот минус. Значи, 0 минус 2 добиваме минус 2. Минус 2. Минус 2, добиваме минус 4. Од минус 4, која треба да броиме на назад за 2, добиваме минус 6. Од минус 6, која треба да броиме на назад за минус 2, добиваме минус 8. И се така додека имаме празни полиња кои што го бараат решенијата од нас. Во втората група почнуваме од 9 и броиме на назад по 3. Значи, 9, 6, 3, 0, повторно следат негативните броеви, односно 0. Кој ќе броиме на назад за 3, добиваме минус 3. Повторно, која броиме за минус 3, ќе го добиеме минус 6, минус 9 и така натаму. Во третата група почнуваме од 8 и броиме на назад, овој пат по 4. 8, 4, 0, следат негативните, минус 4, минус 8, минус 12, минус 16 и така натаму. Во четвртата група почнуваме од 68 и броиме на назад за 5. 68, 63, 58, 53, 48, 43, 38 и така натак. Во петата група почни од 730 и број на назад по 10. Решенијата се 730, 720, 710, 700, 690, 680, 670 и така натак. Шестата група почни од 1240 и број на назад по 100. Точните решенија, точното решение е 1240. Кој ќе броиме на назад за 100, го добиваме бројот 1140. Ја гледаме дека се менува цифрата на стотките. Повторно следи 1040, 940, 840, 740, 640 и така натака. Сега следат задачи од учебникот по математика за пето деление и значи гласи, искажи го правилото, потоа да врши низата. Имате бројни низи под А, Б, В, Г, Д, Г, Е и Ж. Тоа што се бара од вас е во празните линии. Треба да го запишете точниот број и да го одредите правилото кое што се бара и според кое е започната низата. Под А, пример, имаме 2, 4, 6, 8, 10 и вие треба да продолжите. Под Б имаме 9, 11, 13, 15, 17, повторно вие треба да ја продолжите низата. И првата задача е таква, е направена така што треба вие да ја продолжите низата која што се бара од вас. Во втората задача,
имаме пропуштени броеви. Значи, низата е започната, па пропуштени броеви, па пак запишани броеви. Значи, вие треба да пронајдете кои броеви треба да бидат запишени на празниот простор. За ваа цел, повторно го паузирате видеото во вашите тетрадки и ги решавате задачите. Откако ќе решите, за да направите проверка, го продолжувате видеото, бидејќи решенијата следат во следниот слайд. Во првата задача, точните решенија се под А, 12, 14 и 16. Значи, низата започнува од 2 и број на напред по 2. Под Б, низата започнува од 9 и број на напред по 2. Пропуштени броеви, пропуштените броеви се 19, 21 и 23. Под В, низата започнува со 40 и број на назад по 3. Под Г, почнува од минус 4 и број на напред по 2. Тука бројчиња се 4, 6 и 8. Д, почнува од 5 и број на назад по 5. Сме ги добиле 5, 0, минус 5, минус 10, минус 15, минус 20, минус 25. Под Г, почнува од 125 и број на напред по 25. Па гласи 125, 150, 170, 200, 225, 250. Под Е, почнува од 500 и број на назад по 50. Бројната низа гласи 500, 450, 400, 350, 300, 250, 200. Под Ж започнува од 12 и број на назад по 7. Значи таа гласи 12, 5, минус 2, минус 9, минус 16, минус 23 и минус 30. Во втората задача, каде што имате пропуштени броеви, точното решение е обележено со црвена боја. Под А, бројната низа е 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. Тоа што можеме да воочиме е дека оваа бројна низа е на напред и број на напред за 8. Под Б, бројната низа ни започнува од 27 и таа гласи 27, 38, 49, 60, 71, 82. Тоа што можеме да забележиме дека почнува од 27 и број на напред за 11. Под В, броеви кои што треба да ни седат во празниот простор се 79, 52, 43. Оваа бројна низа се движи на назад. Под Г имаме 72, 64 и 48. Д имаме 27, минус 54 и минус 63, што значи целосната бројна низа ќе гласи минус 18, минус 27, минус 36, минус 45, минус 54 и минус 63. Во последното, под Г, бројната низа е 1, 4, 7, 10, 13, 16 и 19. Значи, пропуштени броеви во оваа низа, доколку точно сте ја решиле, тоа се броевите 7, 13 и 19. Следуваат задачи од збирка. На слайдот ви е прикажена една табела со броеви од 1 до 70. Под А се бара да ги обоите содржателите на 7. Што забележувате? Доколку би ја продолжили оваа низа, дали бројот 100 би бил нејзин член? Под В, дали 105 е член на низата? Како го заклучи тоа? Го паузирате видеото, ја решавате задачата, откако ќе решите, ќе направите проверка со тоа што ќе го продолжите видеото, бидејќи решението следи во прилог. Доколку со црвена боичка ги обележевте цифрите во табелата, содржатели на бројот 7 се 7, 14, 21, 28, 35, 42, 49, 56, 63 и бројот 70.
Значи, тоа се броевите кои што се обележени со во црвено поле. Значи, правилото е бројање на напред за 7. Тоа е правило кое што е применето, всушност тоа се содржатели на бројот 7. Под Б, кога ќе продолжите низата после бројот 70, ти требаше да ги добиеш следниве броеви: 77, 84, 91, 98, 105, 112 и така натака. Од прикажаното можеме да заклучиме дека бројот 100 не се наоѓа во оваа низа, значи не припаѓа во низата и не е нејзин член. Додека во барањето под В можеме да приметиме дека бројот 105 е член на низата. Тоа го заклучивме кога го употребивме правилото и броевме на напред за 7. Следна задача од збирка на страна 10, задача број 5, барањето е низата почнува со бројот 400 и секој нареден член е добиен со одземање на бројот 70. 400, 330, 260. Кои се првите два броја во оваа низа што се помали од 0? Значи се бараат првите два негативни броеви. Во решението кое што следи можеме да забележиме дека после 400 минус 70 го добиваме 330. Минус 70 го добиваме бројот 260. Кој ќе намалиме на назад за 70 го добиваме бројот 190. Па 120, 50. Сега, од 50 која треба да дедеме на назад за 70, веќе следува под нулата, односно тоа е првиот негативен број, минус 20. И од минус 20, кога треба да одиме да броиме во чекори за 70, тогаш го добиваме бројот минус 90. Ова се точните броеви и вака изгледа правилно бројната низа. Го употребивме ние правилото бројање на назад за 70. Од кога ги завршивме овие примери во ова видео лекција, следува домашна работа. Таа се наоѓа на страна 68, учебникот по математика. Вие треба да ја решите задача број 3. Во нејзи имате табела, таблица со броеви од 0 до 99 и треба да одговорите на зададените прашања кои што се наоѓаат во таа задача. Ви благодарам на вниманието, поздрав и имајте убав ден!